Откако на 22 април со одлука на Агенцијата за храна и ветеринарство беше затворен добиточниот пазар во Облешево, оваа мерка до денеска се уште е на сила. И денешниот пазар на вторник во Облешево сточарите со ситен добиток не можеа да влезат во оградениот пазаришен простор. Затоа јагнињата и јарињата, како и прасињата, се продаваа околу оградата. Меѓутоа, во отсутство на трговците од другите градови во државата кои купуваат во поголеми количини, локалните може да се избројат на прсти. Инаку, вакцинацијата против болеста јазлеста кожа во државата е започната со донираните вакцини, а ќе продолжи откако државата ќе ги набави потребните количини. Колку сето тоа ќе трае, за сега никој не може да каже. Среќна околност за сточарите од Кочанско-Виничкиот регион што нема ниту едно заболено грло од јазлеста кожа, што значи дека речиси месеци по сточарите доследно ги спроведуваат превентивните мерки за заштита на добитокот. Намалената фреквенција на пазарот негативно влијае врз прометот со добитокот и ги намали цените и кај ситната стока. Јагнињата од 150 паднаа на 140 денари за килограм, јарињата од 130 на 120 денари, а кај прасињата намалувањето е за 10 до 20 денари за килограм во споредба со цените пред појавата на болеста.